Пред секој голем господски празник следува задушница или ден предвиден за покојните, бидејќи во тој ден ги посетуваме гробовите на покојните, наши блиски пријатели, роднини, за да во недела, кога се слави конкретно слегувањето на Светиот Дух или Педесетница врз апостолите, тој ден да не се оди на гробиште, бидејќи е радосен ден, бидејќи е празник. Задушница кај нас се празнува така што во петок попладне и во сабота сабајле се оди на гробишта, се посетуваат, нели, гробовите на упокојните. Има некоја традиција, се носи бардаче, ореов лист, бидејќи листот од орев кој ќе го видиме личи на пламени јазичиња, а пак Духот Свети, нели, слегол врз апостолите во вид на огнени јазици. Тоа е традицијата што останала кај нас. Се повикува свештеник, се права мал помен над гробот на покојниот и со тоа, ете, сме ги потсетиле и сме се помолиле за покој на нивните души.